Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Во Евангелието според Матеј, глава 4, 1 до 11 стих, читаме: Господ Исус Христос, веднаш после крштевањето на реката Јордан, се повлекол во пустина. Таму поминал 40 денови во молитва и пост. При мојата посета на Израел, поточно на Палестина, го посетивме и градот Ерихон. Високо над него се издига планината на искушенијата. Таму Господ Исус Христос ги поминал тие 40 дена во молитва и претрпел разни искушенија. Некој ќе праша, ако Господ Исус Христос бил Богочовек, тогаш зошто имал потреба од пост? Но треба да се знае дека Он на земјата дојде меѓу луѓето како човек. Се роди од Света Дева Марија, беше крстен од раката на Свети Јован Крстител. Потоа проповедаше и на крајот страдаше како човек. Он однапред знаел колку тешки моменти ќе претрпи во исполнувањето на зададената мисија, па затоа чувствувал потреба за посебна духовна подготовка. И нему му била потребна осаменост, како би можел целосно да се подготви за исполнувањето на волјата Божја. Преку подвигот за постот, он го засилил својот фокус исклучиво на духовните работи. Постот му помогнал целосно да се отстрани од секојдневните случувања и да се посвети на зависноста од Бога Отецот. Амин.